Веста за хуманитарната акција на Планинарското спортско друштво Осогово, со која беа доставени храна и лекови за старите и изнемоштени жители на оддалечените села во Осоговијата, ја обиколи државата. Поттикнати од поддршката на јавноста, планинарите најавија и втора акција со истата цел. После Полаки, наредни домаќини на кочанските планинари, викендов што доаѓа ќе бидат жителите на селата Небојани и Мишино. Во првата акција планинарите успеа да соберат 22 пакети со храна, хигиенски намирници и лекови, кои ги пренесоа на дистанца од 25 километри до стари и изнемоштени жители на село Полаки. За новата акција планинарите очекуваат уште поголема поддршка од јавноста и компаниите, за да можат помасовно и во поголема количина да се достават намирниците на чуварите на македонските планински села. Осоговијата е втор најголем етнографски регион во Македонија, во чии села живеат претежно осамени и изолирани повозрасни жители, на кои, како што велат планинарите, не храната и лековите, туку посетата и тоа што некој се сетил и на нив им значи најмногу.